Драго ми е што сум денес дел од тимот кој што е во посета на оваа компанија да разговараме за сите оние мерки кои што ги нуди владата преку оперативниот план со активни мерки за вработување. Како што знаете, износот кој што се обезбедува за 2020 година е навистина рекорден. Заедно со партнерите обезбедуваме 1,45 милијарди денари, сѐ со цел да излеземе во пресрет на потребите на компаниите, од една страна, и од друга страна работиме на намалување на невработеноста општо во нашата држава, а особен фокус ни се, нели, младите лица. Токму затоа ги упатуваме сите компании да ги користат што повеќе мерките што ги нудиме преку оперативниот план, како што се не само субвенционирање на раст на плати, туку обука кај познат работодавач, практикантство и последната мерка младински додаток, која што се однесува и е поддршка за вработување токму во фирми од производствената дејност и значи 3000 денари месечен нето надоместок директно на сметка на младите лица. Досега имаат аплицирано околу 2800 лица за користење на оваа мерка, така да ги упатувам и самите компании да ја промовираат мерката и еден апел до сите млади лица кои што се вработени или сакаат да се вработат во компании како што е оваа, што нудат квалитетни и добро платени работни места, да се упатат во Агенцијата за вработување.